Остануваат уште само пет дена до 1 јуни, до кога Христијан Мицкоски вети дека ќе ја исполни реформската агенда и обврските за продолжување на европскиот пат, соопштија денеска од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. ВМРО-ДПМНЕ смета дека само Венко Филипче му верува на Румен Радев, дека последната препрека за влез кон Европската унија се уставните промени и вметнувањето на Бугарите во уставот. Пет дена до уште едно неисполнето ветување и уште една голема лага. Не може промакедонска партија, како што вели Мицкоски, со бугарски пасоши да биде македонска. Како што лажеа за враќање на името, за поништување на Преспанскиот договор, така и денес лаже за реформската агенда дека ќе ја заврши до 1 јуни. За две години непотполно завршија две точки, а сега наеднаш ќе ги завршат сите 10. Така изгледаат неговите ветувања. Граѓаните не сакаат после две години да слушаат признанија дека сега Преспанскиот договор е ремек дело, како што рече Мицкоски, дека НАТО, за кој не сака да гласаат, е феноменална работа и одличен за инвеститорите, како што вели Тимчо Муцунски, и на крај да имаме признание дека јазикот, културата и националниот идентитет се заштитени со Преспанскиот договор, како што вели Гордана Силјановска. Стои во соопштението на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Само специјалниот бугарски пратеник Венко Филипче слепо му верува на Румен Радев кога вели дека уставните измени се последната препрека за влез на Македонија во Европската унија. На сите им е јасно, па дури и на птиците, дека уставните измени за внесување на Бугарите во уставот е само првиот од многуте чекори кои бугарските власти ги имаат кон нас, а се однесуваат на македонскиот јазик, историја, култура и идентитет.